Нови инвестиции во инфраструктурата во Обштина Кривогаштани. Со два проекти вредни 450 000 евра, ќе се градат и реконструираат 7 улици. Веќе започна изградбата на 4 улици вредни 250 000 евра, пари кои се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој. Улиците освен асфалт ќе добијат и тротоари. Три од нив ќе се градат во Кривогаштани и една улица во населеното место Славеј. Стартуваме значи во со од улицата Никола Карев, фактички се работи за комплетно нова улица со сите прописи и европски стандарди. Ќе биде дел со тротоари и целата улица ќе биде покриена и со атмосферска канализација. Имено општина Кривогаштани во наредниот период сите оние проекти што ги работи за изградба на локални улици ги работи по најсовремени проекти, односно најсовремени методи, односно комплетно да бидат опремени како и вичњаци, тротоари и така и со атмосферска канализација. Исто така беше подпишен и договорот за изградба на уште три нови улици, кои ќе го подобрат квалитетот на животот во населените место Бршани, Бела Црква, Водјани и Кривогаштани. Проектот е вреден 200 000 евра, а парите се обезбедени преку кредитот Светска банка. И со работите ќе пристапиме по воведување официјално страна на надзорот, инаку ние сме спремни и планираме во текот на оваа сезона да ги завршиме трите сообраќајници. За подобрување на патната инфраструктура, но и за заштита од поплави. Македонија пат веќе започна со чистење на каналите, кои водат покрај регионалниот пат Кривогаштани Подвис, кој ги поврзува двете општини, Кривогаштани и Долнени. Има негде околу 25 пропусти, не биле чистени изминативе 40 години, можам да речам. Еве, прв пат после толку време, ќе го одводниме полето во општина Кривогаштани и мислам дека ќе придонесеме за подобар род на земјоделските производи. Ќе продолжиме и во општина Кривогаштани и во другите локални самоуправи, ќе ги искористиме максимално сите денови. Предходните денови се изврши овде крпење на коловозо со ладна маса и се трудиме секој ден, секој сончев ден да го искористиме. Од општината најавија и тоа дека за неколку недели во центарот на Кривогаштани ќе биде поставен 30 метарски јарбол, инвестиција на владата.